Во четврток на 7 април во Центарот за култура Крива Паланка ќе се одржи франкофонска вечер во организација на професорите по француски јазик од основното училиште Јоаким Крчовски и средното општинско училиште Ѓурче Петров. Манифестацијата се организира по четврти пат, а организаторите најавија богата и разновидна програма. Учениците од основното општинско училиште Јоаким Крчовски ќе се представат со две театарски представи, кратки театарски представи на француски јазик, ќе се представат со ритмички танц, понатака со испејани француски шансони, ќе настапи оркестарот од нашето училиште, со така и хорот од нашето училиште. Најавено е присуство на видни гости од франкофонските здруженија во земјава, а Кривопаланичката франкофонска вечер ќе ја проследи амбасадорот на Франција во Република Македонија. Чест и задоволство ми е што оваа година лично ќе присуствува амбасадорката на Франција во Република Македонија, госпоѓа Лохон Соер, заедно со представници од француската амбасада од Скопје. Понатака ќе присуствува госпоѓа Елисавета Поповска, председател на Здружението на професори по француски јазик на Република Македонија, госпоѓа Марија Николова, која што е задолжена за франкофонијата при владата на Република Македонија. Понатака ќе присуствува советничката по француски јазик, госпоѓа Кети Димковска, и представници од Францускиот институт од Скопје, како и од франкофонскиот круг од Скопје. Тоа се француски здруженија. И средношколците ќе се представат со драматизации и песни на француски јазик, а угостителската паралелка од средното општинско училиште Ѓурче Петров ќе приготви и специалитети од француската гастрономија. Настанот ќе започне во 19 часот, а половина час порано во изложбениот простор на Центарот за култура ќе се одржи изложба на цртежи од основците со кои се представија на меѓународниот проект Ентерланг минатата година во Брисел. Влезот е слободен, а професорите упатија покана до сите паланчани да го проследат перформансот.